Иако гласањето во рамки на првиот и вториот изборен круг е закажано во работни денови, учениците нема да изгубат од наставата и да пропуштат дел од наставниот материјал. Наставата во учебната 2023-2024 година ќе се реализира целосно како што предвидуваат плановите за организација на работата на основните и средните училишта. Во училиштата во кои ќе се одвива изборниот процес, наставата ќе се реализира од 7 часот до 11, со скратени наставни часови за сите одделенија, односно класови. Додека во останатите училишта каде што не се спроведува гласањето, наставата ќе се реализира вообичаено и согласно предвидениот дневен распоред. Министерството за образование и наука информира дека 23 април и 7 мај, односно деновите пред гласањето, ќе бидат работни за сите училишта. Потсетуваме дека наставата, односно целата наставна година, за учениците од средните училишта трае до 10 јуни, додека за учениците од основните училишта до 17 јуни.